Откако лидерот на СДСМ Зоран Заев за Српски Курир, српскиот премиер и еден претседател на Србија Александар Вучич го нарече националист, обвинувајќи го дека предизвикува напнатост и криза во регионот. Остри реакции пристигна од српскиот државен врв. Вчера во две одделни изјави Ивица Дачиќ и Александар Вучич го судија Заев и му порача дека таквите изјави ќе остават траги во билатералните односи помеѓу двете држави. Дачиќ рече дека целосно е неверојатно човек кој претендира да биде новиот премиер на Македонија да дава такви неодговорни скандалозни изјави. Па ја мислим да е готово неверојатно да човек кој претендуе на тоа да биде нови премиер Македонија да е тако неодговорне, скандалозна и изјава и брутално напада премиера, односно новоизабраног, убедливо изабраног претседника Република Србија, кој притом данима и месецима позива на мирно решење проблема у Македонији, не мешајући се ни једном у унутрашњи ствари Македоније и говорећи да је стабилност у Македонији клјучна за стабилност читавог региона. Шта је разлог? Шта је разлог? Опет се враћам на то да ништа није овде изолован случај. Видели сте и данас, значи, то је једна катастрофална изјава која сигурен сам да ће оставити трага по будуће односе наше bilateralne, ali u svakom slučaju neće nama Zaev birati ko će biti na vlasti, niti je Makedonija neka sila koju će neko da pita ko će u Srbiji biti na vlasti. Isto kao što Srbiju niko ne treba da pita ko će u Makedoniji biti na vlasti. Ali evo ja ću vas pogledati, malo pre sam video ovde snimak, albanska zastava na stolu predsednika parlamenta Makedonije. Pa gde to ima na svetu? Da zastava druge države na stolu predsednika parlamenta jedne države. Ja ću da vas podsjetim da Republika Srpska, koja je entitet po Dejtonskom sporazumu, ne može da ima istu zastavu kao Republika Srbija, nego je skinula dvogrlovog orla i ima samo trobojku. Po kom osnovu je ovo parlament Македоније или заеднички парламент Македоније или Албаније? Она што Заев го изговори за мене, многу повеќе зборуваше за него, рече самиот Вучич. Nisam vodio nikakvu nacionalističku politiku, naprotiv. Vodio sam politiku mira i stabilnosti, takvu politiku ću da vodim i u budućnosti. Pa ja mislim da je on u svemu što je izgovorio mnogo više govorio o sebi nego o meni. Nažalost, čini mi se da neki ljudi u regionu ne razumeju šta znači biti kandidat za predsednika vlade ili predsednik vlade i kako morate se ponašati, već svojim zemljama otežavaju posao, ali to je već njihova stvar. Ko su nam braća, ko su prijatelji, imaće građani Srbije da vide za sve u regionu već u septembru, oktobru, kada bude bila glasanje u UNESCO. Pa tad prilike da vidimo našu braću, koji govore da su nam braća i da nas vole najviše na svetu. Evo da ja ništa ne govorim do tada. Moje je da bude mnogo odgovorniji prema njihovoj zemlji nego što su oni odgovorni prema osobi u svom odnosu prema Srbiji. На изјавата на Заев реагираше и српскиот министер Александар Вулин, кој запраша дали Заев сам го смислил нападот врз Вучич или тоа му го рекле Рама, Тачи или Џафери.